Околу 1 милион евра ќе инкасира Министерството за одбрана на контото за организирање на референдумот. Денеска министерката Шекеринска соопшти дека институцијата што таа ја води била секторски најзасегната да издвои толку пари. Јавноста на социјалните мрежи гневна. Од нашиот сектор за финансии спративме информација дека на располагање ставаме негде ка помалку од 60 милиони денари, кои што беа планирани за слични активности, меѓутоа сметаме дека е подобро да ги искористи собранието, а не ние поединачно. Ако Министерството само одвои толку многу народни пари, прашањето е колку вкупно ќе се соберат, плюс од останатите, и тоа само за линијата за во референдумското прашање. До толку повеќе што експертите предупредуваат, повекувајќи се на Законот за референдум и Кодексот на Венецијанската комисија, дека парите во буџетот не смеат ниту да се допрат, а партиите можат единствено да извадат од собствениот џеп. Членот 2 се регулира забраната за јавно финансирање, значи се предвидува само партиско финансирање на кампањата, тоа значи дека доколку СДСМ, ПМРО-ДПМН и Левица сметаат дека треба да водат кампања про или контра или за бојкот, тие самите да си ги финансираат кампањите, но никако јавните фондови да не се допираат, односно буџетски средства во кампањата. Во исто време, независниот синдикат на професионалните војници се жали дека немаат основни услови за работа, како на пример превоз. Одлучија денеска на денот на армијата да алармираат за маката. Ние разговараме за состојбата со превоз, реагираме за тоа што одредени превозни линии не се со квалитет кој што треба да задоволува. Нас не се случува, се укинуваат автобуси и луѓето се снаоѓаат сами. Се покрива дел од трошокот, ама луѓето не можат да стигне до нив тој трошок што тие го покриваат, што сами го издвојуваат па да чекаат со месеци да им се врати. Во меѓувреме, како што веќе е објавено и на интернет, Министерството планира да потроши 6 милиони денари за привремено вработување на 30 лица и тоа токму во предреферендумскиот период. Овој оглас стои и на интернет страната на системот за јавни набавки.